Поради недостиг на лековите Нездонал и Ефедрин, стопирани се операциите во Општата болница во Прилеп, освен за итните случаи, при што пациентите над кои требало да се изврши хируршка интервенција биле препраќани во други институции или им се одложувале операциите. Ова го потврди директорот на Општата болница Драган Богоевски, кој рече дека овие лекови моментално ги немало во Македонија, а за нив замена ќе се барало од понеделник, додека пак за лекот Фентанил добавувачот доцнел со испораката. Во меѓувреме, добивме информација од Министерството за здравство дека во текот на денешниот ден или најдоцна до утре, скопските клиники ќе ги испратат потребните лекови на Прилепската болница, за да се извршуваат операциите додека таа не набави нови. Според Општинскиот комитет пак на ВМРО-ДПМНЕ од Прилеп, ова било само уште еден доказ дека оваа влада, предводена од СДСМ, немала што да им понуди на граѓаните, освен погубни политики. Ова ли се реформите во здравството кои министерот Филипче ги најави? На ваков ли начин СДС се грижи за здравјето на граѓаните? Со ваквата негрижа уште еднаш се доведува во прашање животот на Прилепчани. Од ВМРО-ДПМНЕ обвинија и дека немало ништо од ветувањето за бесплатно здравство и 100.000 денари плата за лекарите. Наместо овие ветувања, според опозицијата, сега граѓаните биле доведени во ситуација да не можат да ги добијат основните здравствени услуги.